Волково доби асфалтен пат. Патот е во должина од 3800 метри и веќе е ставен во функција, бидејќи превршуваат работите околу неговото асфалтирање. Асфалтерските работи се завршени, се превршуваат последните фази на тампонирање на банкините и дооформување на земјаните канавки. Патот е веќе во функција, значи со завршување на овие работи, за најскоро време ќе биде комплетно завршен комплет проектот, кој воедно значи дека е дел од патот до манастиро Прилепец, односно првата фаза е оваа сега, која е при крај до населеното место Волково, а од Волково према селото Прилепец и манастирот Свети Никола во непосредна близина ќе се продолжи со активности во наредните години. Во наредниот период локалната власт планира со асфалтен пат да го поврзи селото со манастирот Прилепец, со што ќе го доближи овој манастирски комплекс уште повеќе до љубителите на манастирскиот туризам.